По неколку години археолозите се вратија на локалитетот Баргала. Се работи на три локации на најрепрезентативниот и најпосетуван локалитет во регионот. Работници и археолози има на градската базилика и на јужниот Бедем. Се отвара јужниот Бедем од локалитетот Баргала, кој што ќе се отвори нова содржина каде што ќе го дефинираме, односно крајот на јужниот дел од градот. И со по негова конзервација ќе се прикаже оној дел кој што од кај реката се најдобро се гледа. Предизвик за археолозите е што по 30 години се отвара мозаикот во епископската базилика на локалитетот Баргала. Повикани се стручни лица од локалитетот Стоби, кои што исклучиво работат на вакви мозаици. Долги години бил покриен, а сега се заштитува. Тој мозаик е малку поголем, се некаде околу 20 метра на 3, и ќе има обемна работа на овој дел од оваа базилика. Меѓутоа, се надеваме дека до крајот на ноември ќе успееме да го конзервираме и да може наредната година да биде за презентација. Штипскиот музеј средствата од околу 1 милион денари ги има обезбедено преку програмата на Министерството за култура. На доцна античкиот град, кој датира од 4. до 6. век, работат десетина археолози од Штип, Струмица, Кочани и Виница и 50 работници. Штериов најави дека кон крајот на годинава или почетокот на наредната, со европски пари ќе истражуваат на Исарот, символот на градот Штип. Таму ќе се работи на северното подградие на тврдината и на конзервација на црквата Свети Власие, а ќе се изградат патики и осветлување, со што и овој објект ќе биде дел од туристичката понуда на градот Штип.